Долгата историја на штипскиот фудбалски клуб Брегалница наскоро ќе биде собрана на едно место. Раководството на клубот најави адаптација на една од просториите во спомен соба или своевиден музеј на клубот. Каде ќе бидат поставени сите пехари кои што ги има освоено фудбалскиот клуб, ќе бидат поставени историја на сите фудбалери кои што играле фудбалскиот клуб, ќе бидат ставени дресови од 50 и некоја година па се до ден денес, ќе бидат извадени неколку фудбалери кои што се звучни имиња за градот и кои што претставуваат икони на фудбалскиот клуб Брегалница. Во меѓувреме се работи на подобрување на условите на градскиот стадион. Работиме на фарбање на столчињата овде на трибините, ги обновуваме скршените со нови столчиња, ги фарбаме во стилот на знамето на Република Македонија, бидејќи се надеваме дека овде ќе има интернационални утакмици ќе се играат на овој стадион. Веднаш потоа ќе пристапиме кон, тече тендерската постапка за покривање на трибината, овде од страната од кај река Брегалница, оваа трибина ќе биде покриена и адаптирана за модерни услови. И покрај инвестициите и заложбите на раководството, фудбалерите на Брегалница не ги оправдуваат очекувањата. Тие се пред едно од најголемите искушенија, опстанок во лигата. Од наша страна се е направено, се е дадено, се очекува само поголем ентузијазам и поголема борбеност, жртвеност да играат фудбалерите на Брегалница за својот клуб, да играат за својот град и да направиме резултат, да се обидеме да опстанеме во првата лига. И иако сами знаете дека ние кога дојдовме како раководство, веќе Брегалница ја најдовме во една многу лоша состојба, кажи речи испадната. Желбата некогаш е доволна, но само за мотивација. За вистински резултати неопходна е поголема игра на теренот.